сум била дел од тимот што бевме приклучени во работата во ГОП 8 Септември како медицински техничари во ковид центар, во шок соба и интензивна нега. Работата беше тешка, напорна, али со оглед на нашето искуство ние веднаш се вклопивме. Кажи ми, не те прашувам што сѐ имаш видено таму. Тоа е веројатно најтешкиот дел за работа воопшто во државата. Кажи ми, по колку ви траеше смената некои денови? Колку долго остануваше на работа? Ние работевме, бевме вклучени со нивниот тим таму. Бевме, значи, по 12 сати. 12. Со цела опрема, со цела опрема. Како што треба. Со скафандер, се случуваше 5-6 часа да бидеме во скафандер, без одмор. Ти благодарам за муабетот. Поздрави си дома и да се видиме во некои други нормални околности, вака, не преку компјутер, него и во живо. Да пиеме едно кафе со вас. И мене мило ми беше, ви благодарам. Биди поздравена. Поздрав, пријатно. Пријатно. Пријатно.